Kasandra, Zlobnica, Divijot Angel, Mladi buntovnici, Sovjeseri, mene detstvoto mi pomina. To se traumi. На училище на место парите за кифла да ги давам, за стичиња ги давам. Мариан, ги имаш од Игнасио, ако ми го дајш од Игнасио, ќе ти го дам од Доринда и од Касандра. Најтешко се паѓа од Игнасио. Дори сите береа сличиња и се трудеа да ги соберат албумите, сигурно на Леон татко му има купен албум со собрани сличиња. Порано ко клаваја телевизор и дневна, по два клаваја. Едниот за сери, и обично мајка ти гледаше сери. За тоа време, например, татко ти футбол гледаше светскот. Србија! Србија! Вета, тоа ти за Србија навиваш? И па Македонија нигде има идено да навивам за Македонија? За кој се за Шпанија да навивам? Види на мајка ти секирации на праја. Так не може! Ајде, лабај. Ајде, де, ајде, аман ќе помини. Ко ќе се работи за сери, нема лабаво. Жените многу сериозно го сваќат тоа нешто. Во 6 ми е малата невеста, во 8:15 бандини, од 8:15... Мама, да те пра... Мама! О, 8... Доста! Знаеш дека работам! А за време на паузата го видеш му направил негнаснио, одвратен, знаев дека тоа ќе се случи, знаев, не можам да го поднесам. Цело време исто ти го прави после таја пак. А, ајде, ајде, сега ќе почни новата, немам време, ајде, чао, чао. Постојат разни типови на луѓе што гледат сери. Прв тип, сака да раскажва. Уште пред да влези, јас си реков, че тој, едно време го гледам дека дојди. Таман да дојди шеткио, гледам и си викам само да не влези. И таман си го реков то и оп шеткио на врата дојде. Тор тип се соживуват. Море таја велика не чини. Нашето чупе арно е. Паметно, доматинче. Таја не чини, старата. Джеври е. Иста джеври. Трети, прат споредби. Али ризовци и купат о грлици работи. Нашата не тела, па не знам шо. Глеј ге, на филмо истото го прат. Таја се најде. Четврт тип на луѓе. Се замарат со приватноста на глумците. Слушнам, Онор и Шехерзад, маш и жена да ти бидат. Затоа кој ти ги видиш, осетиш дека е поинат. Али Риза не женет. А онде ми се прави мене тука фамилијарен човек. Абе, бегај таму. Огус наркоман. Затоа го прекинале во филмот. Има луѓе што дури гледат на секој збор велат. Знаев. Е, знаев дека ова ќе се случи. Знаев, бе, знаев, знаев. И па ако знаеш што гледаш тогаш. Има фамилика што мажите гледат, а жените не гледат. Аман, мори, цено, мори. Низнос ми ја извади серијата. Што ти пречи толку? Се занимавам, си гледам. Сега дека ги синхронизират новите серии и кој ќе ги видиш малце, тонот со сликата не се баш. Дојди тука. Да, оди понатаму. Немој да се расправаш со мене. Ако се расправаш со мене, ќе те кажам на главниот. Има жени што кој ќе одат на фризер велат: "Та ти ќе ми стрижиш како надиде, а сакам како е изово бојата. Сакам уникатна да бидам." Кој ќе одат на одмор, Турција, кој ќе се вратат со еден куп слики и почнуваат: "Бевме, сегде бевме. Ја видовме куќата на Шехерзад, терасата ја видовме. Турција бевте, ало, куќата на Шехерзад." Порано дури ги гледавме шпанските серии, барем научивме шпански. Por favor, mi amor. Piquita, mi amor. Баста, Марица, баста! Por favor! Баста, та бабата дома шо е, баста, оле! Гранде мучо! Матадор, расправаме цело време! Порано, од серите шо беа главните лики од имињата, си ги крштеваја децата. Како шо ќе се викаше главниот лик во серијата, така си ги крштеваја децата. Е сега шо? Како ти ги крштеват? Здраво! Натидан! Шо ќе речи наставничката на училиште? Добро, а број 7 во дневникот, Дарамрач Ѓоргиевски. Кој имаш две машки деца, шо? Кој ќе се расправаш дома, шо ќе му речиш? Полат, ме мати, ма мати в дуб. Во суштина то не се сапонски серии, то е на граница помеѓу фантазија. Прва епизода, главен женски лик. Таа е грда, не гледа, нема нозе, продавачка е на цветиња, нема мајка, нема крштениче, нема никаква надеж за живот. По 150 епизоди. Таа е преуба. И пораснале нозе. Прогледала, се мажи за богат, мора да има еден лош, има еден преубав шо е, има еден глуп шо е. Глупиот станва паметен, длабоко емотивно изреметени личности од гледање серии. Ох, Ананди! Леле! Ананди, лети!
Најтравматичната вест што ја изремети македонската јавност е тоа што Алириза умре два пати.